10-годишната Мина Семехмедова од Штип со својата хуманост покажана на дело е хероина која раѓа нова надеж кај децата болни од рак. Пред 4 години кај малата Мина се раѓа желбата да направи хумано дело и да помогне некому. Вели пред се сакала да помогне сама, без ничија помош. Заеднички со нејзината мајка доаѓаат до идејата малата Мина да ја чува својата коса за потоа да може да ја донира за децата на кои им е потребна. По 4 години грижа и нега за својата коса, Мина истата ја крати и ја донира. Она што радува е фактот што по нејзините стапки тргнува и нејзината помала 7-годишна сестра. Мина вели тенденција е да биде пример за сите кои сакаат да помогнат. До оваа идеја дојдов разговарајќи со мајка ми како да направам некое хумано дело во кое ќе биде придонесен само мојот труд без ничија помош. Па така дојдовме до идејата да ја пораснам косата и да ја донирам за дечињата кои се борат со немилостивата болест. Среќна сум што по моите постапки се одлучи и мојата помала сестра, а ќе бидам посреќна ако бидам пример и на другите деца, но и на возрасните да го сторат истото. Мина пред камерите на М-Нет телевизија упати апел до сите дечиња, но и до повозрасните граѓани да ги следат нејзините и стапките на нејзината сестра со цел да помогнат некому. Нова коса за малите дечиња кои се борат со тешка болест е нова надеж во нивните очи. Да допринесеме до посреќно детство на сите дечиња. Донирај ја својата коса и стани нечиј херој. Јас веќе мојата коса ја чував 4 години. Мина ученичка во основното училиште Гоце Делчев во Штип. Децидна е дека повторно ќе ја чува својата коса, ќе ја негува и ќе се грижи за неа со цел за неколку години да може повторно да направи добро хумано дело и да ја донира на дечиња на кои им е најпотребна.